Заловени се кучињата кои деновиве во голем број се појавија на територијата на општина Карпош, дел од нив во близина на Ситимол. Од јавното претпријатие Лајка информираат дека станувало збор за десетина кучиња кои досега не поминале хуман третман во стационар. Утринава од претпријатието имале акција за заловување на кучињата, кои биле без маркици и не се утврдиле сомнежите на дел од здруженијата за заштита на животните, дека кучињата биле транспортирани од Албанија. Сепак, пред две недели на територијата на општина Аеродром било заловено куче со маркица од Албанија. Со цел утврдување на овој случај, од град Скопје за Канал 5 соопштија дека МВР ќе започне засилени контроли за да се утврди дали кучињата се транспортираат низ градовите во земјава. Дополнително, во координација со МВР, во предвид е и користење на камерите на МВР за да се разјасни ваквата состојба која нарушува јавната безбедност на граѓаните. До тогаш градското јавно претпријатие Лајка интензивно ќе работи на решавање на проблемот на терен, односно на заловување на кучињата. За зголемениот број на кучиња во Карпош реагираа и од самата општина. И оттаму исто така уверија дека ќе работат интензивно на изнаоѓање на решение за моменталната состојба, како и на трајно решавање на проблемот со уличните кучиња.